Во пресет на новогодишните и божикните празници, директорот на РЕК Битола Петце Матевски, представници на синдикалните организации на АДСМ и на РЕК Битола, ги посетија децата од посебните паралелки во основното училиште Ѓорги Сугаре во Битола и децата згрижени во Заводот за рехабилитација на слух, говор и глас во Битола. Денес АДСМ, подружница РЕК Битола, заедно со синдикалните организации при СМ и синдикалната организација при РЕК Битола, се наоѓаме во основното училиште Ѓорги Сугарев со неранливата категорија на наши млади граѓани. Тука сме да измамиме нена топла детска насмевка и да им посакаме среќни новогодишни празници. ЕСМ, односно подружница РЕК Битола, помага преку цела година на сите институции и затоа сме денес и тука. Се со една цел да бидеме меѓу нашите граѓани и како општествена компанија да помагаме сега дека што треба. Јас сакам само да му честитам среќна нова година, успех на дечината и секоја сте тука ние да поможуваме кај што треба. Новогодишните пакетчиња што децата ги добија се порака дека ЕСМ и РЕК Битола се тука денес и во текот на целата година за да помогнат колку што можат. Искрена благодарност до РЕК Битола, до синдикатот на РЕК Битола, што цел изминат период добиваме нивна подршка. Благодарно за овој денешен настан што ги израдува нашите ученици и се надеваме на понатамошна една соработка. Еве во име на дечињата, во име на вработените, во мое име и на сите вработени од РЕК Битола да им ги честитам престојните новогодишни и божични празници. Нашата најголема подружница РЕК Битола во текот на целата година помага институции, здруженија, клубови, поединци, велат од комбинатот. Некаде на стрешница, некаде дресови, некаде цевки за парно грејење, некаде стручна рака, се помага колку што се може секаде, велат од РЕК Битола.